Нехигиената на рацете е главен причинител за појавата на разни заразни заболувања. Според здравствените власти, голем проблем представува и неправилното мијење. Истражување на Светската здравствена организација покажува дека огромен процент од населението во светот, иако се грижи за хигиената на рацете, мијењето го прави погрешно. Она наше рутинско мијење на рацете како што го изведуваме во вообичаениот живот не е доволно и не е правилно, и дека најмногу се контаминираат врвовите на прстите со кои се допираме, токму заради тоа и во шемата на гайдлајнот од Светската здравствена организација токму се опфатени мануелно техниките како да се измијат оние делови на шаката кои најмногу се контаминираат во текот на секојдневните активности. 5 мај се одбележува како светски ден за хигиена на рацете. Македонските здравствени власти годинешната кампања ја посветија на вработените во болничките установи. Утврдено е дека нехигиената на рацете кај здравствените работници е главен причинител за појава на интрахоспитални инфекции кај пациентите кои болнички се згрижени. Некаде околу 35% од државите во светот имаат недостаток на вода и сапун во своите здравствени институции. Што значи дека ова несоодветното водење на хигиената во здравствените институции не е македонски проблем, туку е светски проблем. Сите истражувања на Светската здравствена организација покажале дека ниско е нивото на хигиена на рацете кај здравствените работници. Токму поради ова се препорачува редовно мијење на рацете со кое се спречува појавата на инфекции, а се намалуваат и трошоците за дезинфекција на објектите. Една сестра која работи со пациенти, отприлика една третина од времето, треба да го потроши на триење на раце. Значи, ако работи 3 часа, 1 час треба да потроши во триење на раце. Значи, после секоја постапка треба да носи покрај себе шишенце, да ги стеја рацете и повторно да работи. Централниот настан за одбележување на Светскиот ден за хигиена на рацете се одржа во Велес. Пред здравствените работници од неколку градови во државата беа презентирани истражувањата и препораките на Светската здравствена организација за потребата од зголемување на нивото на хигиена. Велешките матуранти се запознаа со опасностите од возење под дејство на алкохол и непочитување на правилата во сообраќајот. Републичкиот совет за безбедност организираше предавање чија цел е намалување на бројот на сообраќајки повредени и жртви во несреќите. Сето ова е во пресред на матурските вечери. Тука сме и да ги подучиме матурантите да бидат поодговорни за време на матурските прослави, да не идат со возила. Особено апелираме до нивните родители да не им ги даваат возилата, затоа што младите и покрај тоа што се млади и добри и одговорни, кога ќе се напијат две чаши се млади и диви и неодговорни, и сето тоа допринесува да имаме сообраќајни нестреки со катастрофални последици. Опасностите од возењето со брзини над дозволените ги пренесе скопјанецот Хаки Амекиќ. Ја раскажа својата животна приказна кога пред 25 години, поради преголема брзина, заедно со својот пријател за секогаш останале инвалиди. Брзајќи се да стигнеме, не стигнавме. Стигнавме и двајцата до инвалидски колички. И јас и мојот колега Благоја Симоновски денеска живееме во инвалидски колички, веќе 26 години. Бројот на повредени жртви во почетокот на оваа година, споредано со истиот период изминатите неколку години, бележи зголемување. Лекарите велат дека се почесто интервенираат по пријава на сообраќајна незгода, а голем број од пациентите се млади луѓе кои нередко биле во алкохолизирана состојба. Во 2015 од вкупно 1152 сообраќајни незгоди, најголемиот број е кај млади лица, посебно во машката популација, каде што 30% биле во алкохолна состојба. Според Светската здравствена организација, црната статистика кажува дека некаде околу 1.200.000, повторувам 1.200.000 човечки животи умираат како резултат на сообраќајните незгоди, а некаде околу 20-40 милиони се здобиваат со нефатални повреди. Во Македонија таа бројка некаде изнесува 145 до 155 жртви на годишно ниво.
Според анализата на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, минатата година во Македонија животот го загубиле 144 учесници во сообраќајот, во територијата на општина Велес загинале 5. Граѓанското движење за одбрана на Македонија синоќа повторно побара да прекинат обструкциите на опозицијата кои го назадуваат на предокот на државата. Во центарот на градот одржаа мирен собир на кој побараа одржување на предвидените парламентарни избори закажани за 5 јуни. А ова што го гледаме изминативе години представува еден тежок камен околу вратот на Македонија кој не ѝ дава да направи чекор напред. Во секој момент кога мислевме еве ќе тргне работата и ќе направиме чекор напред, веднаш се судруваме со обструкција. Тоа не е опозиција. Тоа е опозиција која не си ја сака државата. Изгледа дел од таа гарнитура политичка не може да живеат изгледа во самостојна Република Македонија, туку изгледа се сомисла да имаме некој тутор врз нас за ние некако да животариме. По девети пат протестираше и граѓанската иницијатива «Протестирам». Поддржувачите велат дека не одстапуваат од своите барања и остануваат на улица се до нивно исполнување. Како и на предходните протести, групата се движеше од новиот кружен тек па се до площадот Сармаале. Граѓаните на Велес девети ден денеска протестираат. Тргнуваме од кружниот тек кај Вона, се движиме низ главните улици низ Велес и завршуваме на площадот Сармаале во Велес. Барањето остануваат исти, не се откажуваме, не се повлекуваме, улицата е нашиот втор дом и очекуваме брза разврска во текот на оваа недела. Освен во Велес, вакви протести се организираат во уште десетина градови во државата.